Кој стои за протестите? Сакате да ви кажам? Да. Стои против правната аболиција на председателот на Република Македонија. Членот 11, по кој што е се донесени 56 одлуки, не постои. Тоа е непостоечко правно дело. Предавам право и ако сакате ќе ви експлицирам правно. Значи, Уставниот суд во 2012 година има донесено правен преседан, уставно решение, кое е изворно уставното право, и кој вели дека Уставниот суд нема законодавна функција да враќа еднаш веќе поништени одлуки. Законот за помилување од 93-та е сменет во 2009-та. Во 2009-та е избришан членот 11. Одлуката на Уставен суд во 2016-та не го враќа членот 11 по кој се помилувани овие лица. Тоа е, тоа стои зад протестите. Тоа стои зад сиот овој народен револт. Тоа стои. А хулигани не се тие што протестираат. Немојте да ги морализирате протестите за две фрлени јајца. Хулигани се тие кои крадат државни пари и ги пренесуваат во Белизе. Хулигани се тие кои ви даваат сендвичи за да протестирате пред Уставен суд. Хулигани се тие кои носат учителки и воспитачки од градинка, уценети за да учествуваат на протести. Таму барајте го хулиганството, примитивизмот и варваризмот. Не го барајте меѓу младите образовани. Имате доктори на науки, имате магистри, имате студенти кои се апсени. Немојте да се играте со ова. Сакате да кажете дека има необразован и некултурен народ, така? Вашето движење ГДОМ е најпрофитерското движење во Република Македонија. Што тоа јас пола од вас стана директори, пола од вас стана директори. Луѓе кои излегоа. Кажете ми имење и презиме. Еве кажете ми јас што? Каде сум јас? Ајде, кажете каде сум јас. Каде ви се Михајловски? Михајловски не, сите се кој универзитетски професори? Павлов директор ли е? Што е Пантов Александар? Што е Дашкевски? Каде е Дашкевски? Председател на дискриминатор. Знаете колку плата зима Дашкевски? Дајте ве молам. Знаете колку плата зима? 1000 евра. Слонот во просторијата е тоа што партијата е изедначена со државата. Слушнавме од бомбите какви спонзоруши си стануваат судики, како тие подоцна си пресудуваат, така што судската фела е на колена сега. Значи нема никаков обществен респект судството како фела. Башка што се превработени и така натаму. Значи, изедначувањето на партијата со државата е главниот наш македонски проблем. Тоа значи дека ако ДПМН е освоило власт и министерот не е на ДПМН, тој е и мој министер. Ме сваќате? Тоа е јавна функција. Јавните функции треба да бидат поширокоградни луѓе, не да бидат партиски послушници. Значи, јавната функција е должност, уште Цицерон го викал тоа. Значи, има една членството на ДПМН, намерно не го употребувам ВМРО, бидејќи е сквернавање. Тоа треба да се забрани, да се злоупотребува името ВМРО. ДПМН има повеќе членови од Сојуз на комунисти, затоа што луѓето го прецепираат како биро за вработување во овие 10 години. Значи има една анекдота, кружи помеѓу старите хардкор вистински ВМРовци. Вика, јако бе ВМРО, беше опасно да си, сега е опасно да не си. Ме сваќате до кој степен е партијата изначена со државата? Слушнавме универзитетски професори, ваши колеги, за срамот и од Јустинијан првиот правен. Вика, па они тепаа на избори, готово, нема кривична одговорност тук. Кој капацитет е тоа? И сета оваа заврзлама е од слаби правници. Каракамишева, компанија се слаби правници, во еден член пишуваат по цели раскази. Тие се советници на Михајло, жена му, советници на највисоките државни органи. Не знаат да го советуваат. Слаби им се правниците, затоа донесуваат на непостоечки членови. Брука светска е ова, член 11, не постои таков член. Имаме устав на Република Македонија, тоа ти е обществен договор. Така? Обществен договор сме се договориле дека по овој сите закони црпат изворот. Тој устав во член 8 има 11 темелни вредности на уставниот поредок. Во моментов 7 не важат. За каков правен поредок? Сакате да ви ги прочитам? Еве кои не важат. Основни слободи и права на човек и граѓан, заборавете. Владење на право, поделба на власт, смислен имен, слободни избори, социјална правда, заштита на животна средина и принципи на меѓународно право. 7 од 11 не важат. И сега доаѓаме до судир на два филозофско-правни концепти, јуристички. Имате позитивисти, као што сте вие, закон е закон, ред е ред, фрлил јајце, ке оди у затвор. И имате натуралисти, легитимни две позиции. Фашистите беа јус позитивисти, они така вика. Значи, сите прогресивни нации се јус натуралисти. Тие викаат, имате законско неправо, тогаш имате надзаконско право.
правото на отпор на владеаните, кои се владеани без согласност на тие кои се кои ги владеат, имаат право на отпор. Най-големите умови, Стюарт Мил, Джеферсон, татковците на американската уставност, това право го третираат како вродено право на народот кој се чувствува политички манипулиран да даде отпор против таквата нелегитимна власт.